Драга колешке, навистина жалам што во вашиот говор не само што не го осудивте сето она што денеска ние го имаме како предлог, повторувам, ние денеска имаме од 16 заменици, имаме две жени. Од 20 членови во влада, ние имаме само четири дами. Зборувавме за избори. Во време на избори, предлагачот е тука, тој беше лично оној кој што ја пропагираше темата за 50-50 застапеност за жените. Истовремено, нема да си дозволам да одам во надвор од дискусијата, затоа што вие во самата реплика наведовте дополнителна поделба, замислете да ги поделивте жените на врз политичка основа, каде што јас во мојот говор апелирав на заеднички јазик. Тоа е навистина разочарувачки. Но јас нема да се повлечам од тезата дека сепак во ова собрание има брилјантни жени, за кои што се надевам дека искрено ќе се обединиме за да го подобриме статусот на жените во општеството. Ви благодарам.